Чудно убаво се преливаат водите на Преспанското езеро. Насекаде синило и гракање на неговите површински жители. Предавајќи се на неговите убавини, особено на есен, кога сонцето милува, а тивкиот езерски ветрец шумоли, човек и не насетува дека се приближува до една населба, до селото Коинско, кое е скриено зад брегот, кој го засенува од една страна, а од другата го заплискуваат водите на езерото. Тука се загнездило и стотици години живее свој живот. Иако е релативно близу до околните села Стење, Долно и Горно Перово и другите краезерски села, тоа е сепак толку далеку. Далеку е заради својата изолираност, заради тоа што нема патна врска со нив, па живее робинзонски, упатено само на езерото, кое и буквално му значи живот. На него луѓето се перат, се мијат, од него пијат вода. Тоа им обезбедува исхрана. Тоа езеро е лете мирно, но знае понекогаш и средлето да се разбесни, и тоа ненадејно, па луѓето да ги доведе до отчаеност, бидејќи е тоа единствената врска со светот. Но тие ја знаат неговата нарав, па се предпазливи и тогаш кога се чини имаат најмалку причини за тоа. На есен и зиме обично брегот го заплискуваат високи бранови кои и тогаш внесуваат немир меѓу овие тивки и мирни луѓе кои се задоволуваат со овие трошки што природата скржаво им ги дава. Тогаш се плашат и за себе и за своите домови. Како ретко каде денес, овде се јаде мешан леп и до него тешко се доаѓа. Коинско денес нема коњи, иако поради превозот сонив преку планината Галичица и го добил името. Останале тука само 13 семејства, главно старци и старици, да дочамеат на своите огништа што ги создале нивните прадедовци. Нема ни добиток воопшто. Само се мешаат гласовите на луѓето кои се довикуваат и од поголеми далечини со клопорањето на веслата од малите чунки. Особено рано наутро кога одат или веќе се враќаат од рибарење. Од езерата во нашата република, Преспанското езеро е најсиромашно со риба. Од пред две години, кој знае зошто, крапот скоро исчезна. Останаа само грунецот, мрената, скобусот и белвиците. Луѓето се упатени исклучиво на езерото, а тоа малку ги задоволува нивните желби. Сепак ги радува ловот и на мали количества риби, иако трудот ни оддалеку не им се исплатува, особено чистењето на замрсените мрежи и езерските ветрови кои немилосрдно ги шибаат на езерската површина. Позадоволни се лете кога се мрести белвицата, која тука ја викаат нивичка, бидејќи тогаш како луда лета во мрежата. Нивичките ги сушат и зиме ги продаваат. Големи, ниски, убава белвица –
покропна од другите преспански терени, поради специфични погодности, ги украсуваат сите куќи. Но и тука овие луѓе не ги напуштаат проблемите. Рибарското предпријатие Шаран им го забранува ловењето риба, па тоа што се лови е скришум, иако до сега нема последици од таа забрана. Одалечени сме од град, од сенија и од пат вака, да се разболи човек, нема со што да го преварлиш. Ќе одиш вака до пол пат со езеро, со чунка, ќе те вати некој невреме далга и па врати се назад. Колку да падне човек болен овдека, нека истрпи еден ден и два дена. Повеќе не може да се трпи. Случај е така, пре неколку години падна овдека, имаше еден стар, седе болен овде, беше невреме, 3-4 дена и го зедаме да го засиме на лекарство до пола пат и умре. И се вративе назад со него. Пред тоа сеја 2-3 години исто тој пример остана со мене така исто. Лежав два дена и веќе повеќе не се можеше да се истрпит. И јас качунот от тува до ќошон, ојдов се наполна вода тамо, далгите, па се вратив назад. Ај седме помош побарам од војсцата, па војсцата ми даде помош, ојдеме зеде за налекар. Кад децата одија, отува немаме ние школа. И тоа одија во стење на учење. И префрлаваме со чамецо, преплатен го имаш, одбор го имаше преплатен чамецо, значи за да и носит. Наутро и земаше, навечер и ратјаше назад. Кога ватеше далгата вака, пишти, плачи, внатра и плачеле, мора да дојде до родното место да донесе тота детија. Здравој ќе дојде замрзнати. Тешко беше. Луѓето од Коњско најмногу ги мачи изолираноста која е проследена со многу неволи. Селото нема струја и не ги користи незините благодети. Ја, огледате, ово паче место што овде, като тоа е све овде. Малку ниви имаме, нешто неко парче лозе. Повеќе се занимаваме овде со ова езеро, со рибарство. Погледате ова езеро овде. А иначе најтешко нешто сме изолирани овде од саобраќа. За никакво нешто да имаме нешто мака, да дојде човек или да оди, не можеш никак. Тоа не е најповолени тешкотини за зигурт овде. Па затоа е тоа скоро и луѓето тоа тука поите затоа бега, за тој се обраќа. Останувам овде што неколку стари тука се пече с души. Речи се. Летно време идат вака. Значи нашите пак овие ходи се тука. Ради летовање тука 15 месец по сезоната овде кај идат на летовање скоро сите. Али ето кој што реков само од ово ради се обраќаот не може да дојде ни да иде. Се обраќа едино тоа и чунки што играат овде кај овие. Згора пешки, имате на пешачка стаза згора. Значи сега скоро и никој слабо оде, се движи. Па ако има вака некој хитна работа, ради бол, нешто за парат, нешто за помош за доктор, тога преку телефон ја бувам, стени, преку војна. И така, со тоа едино имаме нешто олеснение, мислам, вака. Некако можем да се добие, да се дојде некој помош. И имам некој транзистор тука, имаме овој транзистор што слушам вести. Скопи, транзистор имам. Значи, то. Светлењето овој ќе да не зборам, не знам. Уште сме на ламби со кандил ќе уште. Што да правам? Кречерина се палат газените ламби.
завладува штама. Се слуша само кевкањето на ловџиските кучиња и звукот по некој транзистор. Во долгите есенски зимски ноќи се слушаат вести и народна музика, а потоа селото потонува во мртвило. Снабдувањето со газија е се потежок проблем. Трговијата во Ресен, овладеана со новата ориентација, ги запоставува нивните потреби, па луѓето често и повеќе денови остануваат на свеќа. Езерото ги заменува фрижидерите, а ламбите густата темнина. Единствената врска со светот е телефонот. Го поставиле воените крај гранични органи и со него се служат селаните при поважни потреби. Најчесто поради болест, иако малку може да им се помогне со совет, а и заради тоа за да се известат домашните на рибарите од другите села или луѓе кои ненадејно ги фатило невреме на езерото и се засолниле тука. Луѓето се многу срдечни и гостопријемливи. Се радуваат на секоја посета. Таа внесува задоволство и ги охрабрува. Повеќето луѓе го напуштиле селото и тргнале во потрага на подобар живот. Овие 13 семејства ги врзало за конско по некој парче земја со магепсна сила. Земјата е посна и каменлива и ползата од неа е ништожна. Малку пченка и малку грозје од застарената и секаде напуштената италијанска сорта лоза ги мами луѓето. На селаните сепак им се чита радост на лицата кога е берба на грозјето. Лозјата се близу, крај езерото, и се префрлува грозјето до домовите по езеро со чунки. Печењето ракија е за нив вистинско задоволство. Мажите се собираат крај казанот, раскажуваат стар замански, се смеат и радуваат, додека жените печат леп или перат на езерото. Песната им е чест придружник. Излезе, бабо, море да веја.
leze babo more da vedeš, da li te nišan babo poznaje. Da li te nišan babo poznaješ, na tvoga sina babo Todora, koga je baba lele videla, udrila raka baba od raka, udrila raka baba od raka, viknala baba lele da plače. Коинско е робинзонско село. Сето што ги окружува е изработено рачно од нив или од нивните предци. Од облеката до покоќнината и алатот. Амбарите за жито се од издлабени букови стебла, ковчезите за облека исто така. Кошевите за чување пченка се од исплетени прачки, а повеќето куќни покриви се од слама. Езерската трска често се среќава. Ништо одстрана, ништо ново. Чанац им го правам повисок малце, пошто ние сме одалечени оде, прикрај. И така морам за да ни служи како за намирници. За, например, како за дрва, за пренос за дома. И како брашно од стење да преносиме, пошто немаме друг превоз пат. И затоа мораме да го дигна малу повисок, да ни служи за превоз. Чамецот во Коинско е единствено средство за работа. Тоа им овозможува екзистенција поради што со посебно внимание се однесуваат кон него. Чунката, како што ја викаат сами, ја прават. И таа е од излабена бука или од изделкани букови штици кои самите селани ги склопуваат. Затоа се вешти мајстори и сите знаат да прават чамци. А кога некој работи, другите му идат на помош. Се помагаат и во други прилики, најчесто во риболовот. Овие луѓе ги одржува и страста за лов. Планината им е надофат и повеќето држат ловџески кучиња. Ако не се на риболов, тие се најчесто на лов на дивеч. Има доста дивеч, а околните планини и мечки. Рано взори си пожелуваат среќа и тргнуваат во лов. Велат дека не се враќаат макар без уловен зајак или дива патка, ако одат на тој лов.
Во оваа изолираност има искра надеж. Сите се уверени дека селото ќе заживее. Живеат со таа мисла и надеж, бидејќи се повеќе се развива туризмот. Сметаат дека прекрасните природни убавини ќе ги привлечат луѓето што порано го напуштиле селото и други луѓе кои сакаат да уживаат во овие убавини. Еден веќе се врати од ресен и гради нова куќа. Со развитокот на туризмот ќе се отворат можности за поврзување на селото со светот, веруваат тие. Па, роден сум овде во ова село и одраснат. Тука сум женет, имам 4 деца, истите тука се родени. А преселен сум во Ресен преди 20 години, таму живеам. Но ова село ме привлекува поради што сум тука роден, а и во иднина ќе се развиват, се надевам и туризам, не? А пензионер сум и имам една скромна пензија од 220.000 таму. Да градам куќа не можам и решив сам на со собствени сили. Како на материјал. Значи од еден до последен све со две раце сработено со помош на супругата ми. Па ево до кај стигнав, зидам сам. Материјалот како што реков сам го спремив. Дарвенарија има во старата куќа, таа е руши, на истото место е овде кај што ја градам сега ова. И така. На оваа перспектива упатува и Самуиловиот остров кој се наоѓа близу до селото. Се смета дека цар Самуил, по поразот од византејскиот владетел Василије II на Беласица, со својата ослепена војска дошол тука за да го заврши животот со своите војници. И денес две села во Преспа го носат името Покрвени и Царев двор, како што во Струмичко постојат Колешино, Вадоча и Костурно, за да подсетуваат на ослепувањето од тоа време. На островот има малку видливи траги од тоа време, а од поново време постои една црква во која догоруваат свеќите што ги палат ретките поседители. Меѓутоа, незината запуштеност разочарува. Сите фрески се ишкртани или уништени. Островот е прогласен за национален парк. Меѓутоа, е доста неуреден и нечист, иако постојат услови да стане привлечно место за илјади туристи од летувалиштата на обата брега од Преспанското езеро. Најмногу е привлечен островот со своето бујно зеленило, со старите разгранати дрвја и надвиснатоста на дезерската широчина. Од дрвјата е најзастапена фојата, дрво од родот на иглолисните дрвја. Освен тука и крај езерото под Галичица, го нема на друго место во Европа.
На южната страна од островот царуваат кормораните. Тука прават гнезда и се размножуваат. Тие се украс на езерото со пеликаните кои ги има помалку. Но тие се воедно и најлакоми птици кои уште повеќе го осиромашуваат езерото. Поради присуството на кормораните, целата јужна страна на островот е оголема. Од силните киселини што ги содржи нивниот измет, горат, лисјата и дрвјата се сушат. Од неа снежно се белеат и дрвјата и стените што стрмно се надвиснале над езерото. Прелива езерската вода на Преспанското езеро, кого природата го обдарила со чудна убавина и привлечност.